Почитувана колешке, ме радува тоа што сме на исто размислување и тоа што сега и вие кажавте дека сето она што го образложивме претходно е аргументирано. Меѓутоа, пак ќе кажам, може владата да се откаже од лешници и бадеми за неколку месеци и да обезбеди пари за оваа намена. Ме радува доколку прифатите некој од амандманите, затоа што сите ние сме тука за граѓаните, ние сме тука сите за потребите на граѓаните и затоа ќе кажам, нашите амандмани се аргументирани. Разгледувајте ги како да се поднесени од некој од вас и како да можеби случајно сте пропуштиле да ги поднесете и затоа размислувајте на овој начин. Ви благодарам.